Okej, fillojmë bisedën e parë për sot në studio, do të flasim për avancimin e kohezionit social. Me këtë temë janë marrë shumë organizata, të cilët kanë realizuar edhe shumë projekte. Një ndër to është edhe projekti USAID-it, projekt ky që realizohet në disa shkolla. Sot do të flasim me tekst të veçantë për avancimin e kohezionit social në një shkollë fillore në Tetov. Këtu me ne në studio është Marko Sokolovski. Dobro jutro i dobrini dojde, Marko. Dobro jutro. I cili është përfaqësues i projektit USAID-it, në një herit është edhe nga organizata Search for Common Ground, si edhe zonja Diana Cenovsko. Dobro jutro, gospodjo Diana, i dobro dojde. Drejtoresh, direktor në osnovnë të učilište, Andreja Sabevski Čičić. Prvi një pëshnëm razgovorët së edhe një informat, dhe risa jemi në pritje të zotri Ahmet Qazimit, është udhëheqës i sektorit të arsimit në komunën e Tetovës. Akoma nuk kam rri në studio, në minutat në vijim, do të në bashkangjitet dhe do të shojmë edhe cili është ndikimi i komunës e Tetovës në këtë tematik për avancimin e kohezionit social, me që është përgjegjës i arsimit. Atërë, Marko, кажете ни првин за проектот унапредување на социјалната кохезија. Прво, добро утро до сите гледачи на Алса Телевизија. Ви благодарам за поканата. Нашата организација потрага по заедничка основа го реализира УСАИД проектот за унапредување на социјалната кохезија во Македонија во повеќе општини во земјава, вкупно во 10 општини. Проектот представува 4 годишна програма креирана за унапредување на меѓуетничката интеракција помеѓу децата и младите со цел државата во иднина полесна да се справи со етничките, економските и социјални кризи без присуство на населство. Проектот го делиме на две компоненти, на едукативна и на медиумска. Образовната компонента и има цел да ја зајакне меѓуетничката интеракција помеѓу децата и младите и да го напреди меѓукултурното образование во јавните детски градинки и во основните училишта. Како дел од оваа компонента, организираме обуки за мултикултурно интегрирано образование во јавните детски градинки на воспитувачките и на негователките. Исто така организираме исто такви обуки за родителите на децата што ги посетуваат тие градинки во овие општини што ги работиме. Обуки исто така за инспекторите од Државниот инспекторат, за советниците на Бирото за развој на образованието, обуки за наставниците во основните училишта од оделенската настава и исто така обуки за идните наставници во нашата држава, односно моментално студентите на педагошките факултети при универзитетите во Тетово, Скопје, Битола и Штип. Освен обуките, во оваа компонента спаѓаат и спортските активности. Спортските активности вклучуваат момент на комуникација и поврзување на младите од различна етничка припадност. Преку спортските активности, каде што стимулираме една позитивна интеракција помеѓу децата и младите од различна етничка припадност, младите имаат можност да се запознаат, да играат заедно, да се дружат, да се надпреваруваат во тимови, се создава една многу позитивна енергија на овие настани. На крај на овие настани на некој начин секој е победник и секоја школа добива одредена донација од спортска опрема, опрема која што понатаму може да ја користат наставниците по физичко и оделенските наставници, а исто така и школите да организираат вакви слични меѓушколски во општината и меѓуопштински надпревари и игри. Да, ние ќе се фокусираме на едукативната, образовната компонента сега, во моментов. Но ндаркоа кам ридор е зотри Ахмет Qazimi, мирмандес зотри Ахмет дhe мирсе ерде на емисион, пардриша ешт пардјегес удехетес на факти и секторите та арсимит на комунен е Тетовас. Киште комуникацион? Мирмандес, пашендетја пар ју, прати дите спектаторите телевизионе тој. Në mëndjes zakonisht Shkupi është me frekvencë të ndjeshur të veturave, ashtu që kjo ishte shkaku i vonesës në mëndjes.
është arsye tuar. Do vazhdojmë me zonjën Diana, derisa pastaj të inkuadrojmë edhe me komunën e Tetovës. Gospodja Cenovska, vakvite aktivnosti se sprovedova i vo vašete osnovno učilište, tukë vo Andreja Savevski Čičić. Prvi, kažete ni malku poveće za učilištetë, kogu učenici broje, paraleli, kakvi se tje paraleli, za poposli da preminjeme kaj za projektot. Нашето училиште, Андреја Савески Кикиш, е централно училиште на ниво на општината. Број 276 ученика, со паралелки од прво до девето, редовна настава, и имаме две паралелки со посебни потреби, комбинирани паралелки. И проектот кога почна да се реализира кај вас? Проектот започна да се реализира од годинава. Меѓутоа, ние и предходно сме учествувале со редовните паралелки на ваков вид проекти и настани, од што имаме многу добро искуство, а годинава со учениците од посебните паралелки. Тие паралели се вклучени во проектот, така? Во ова основно училиште? Тој контекст е опаѓен. Добро, ке помнеме кај господин Амет, кажете ни на тргони цилиеште ндикими и комунес, на факт, меќе нјера школ ште инволвор. А кеми е да школа тјера да си ште ндикими кти проектит на комунанет ето бас, меќе јени прѓедје си арсимит? По доме тоа не мундоме, ќе кеми нје процес едукатив во Арсемар, интерактив, ќе дитнијеме тепер та кеми активитете, првеч активитете во Арсемаре, Мусемаре, шкенцаре, да ќе јанте ридуе дрет пар дрет ме shkencën me pjesën e thelbet arsimore dhe pjesën garuse, të kemi edhe aktivitet të këtida të setë janë njash mësimore, ku efekti i inkluzionit, efekti i afrimit dhe efekti i sportit do t'jenë të theksuara. Gjithnjë më te për jemi pjesë e projekteve të ndryshme, qoftë në regionin tonë, në Detofë, në Macedoni, po edhe në Suaza dërkomtare. Ky projekt ju realizohet, u realizu javën e kaluar, për dhe projekte të se të vazhdojnë të realizohën në përmjetë këti aktiviteti me USAID, është diçka që ne e kemi përshëndetur dhe i kemi kyqër sa më tepër në zanës të jenë të munqëm. Në këtë vit u kyqën tre shkolla, edhe atë patëm kujdesit të jenë në shkolla ku mësimin djeket në më tepër gjuhë mësimore, kështu që u kyqen edhe në zonës Shqiptare, edhe në zonës Macedonas, edhe në zonës Turq, edhe në zonës të komuniteteve tjera, po si vjetë patëm kujdes që të kemi edhe efektin e pjesës kyqjes fëmijëve të cilët janë me nevoja të posaçme, edhe atë të paraleleve speciale që janë në shkollën Qiqish në Tetovë. Përveç efektit social, e kishtë edhe efektin inkluziv, dhe këto projekte ndikojnë në atë gamën e gjithë përfshirjes në nxënësve në procesin edukativ arsimor, si kurse edhe në aktivitetin e nxënësve dhe japin një shtytje më të madhe procesit edukativ arsimor në Tetovë dhe më gjerë. Si është mirë pritur kjo projekt nga ana e pedagogëve, arsimtarëve, të stafit të shkollave dhe nga vetë nxënësi, duke e ditur se bëjmë shmos që të kemi arsim inkluziv, ja edhe një rast i til, reformat në kërkojnë këta? Është pritur shumë mirë, vetë fakti që ditën që u realizu projekti, kishim afër 100 nxënës që ishin drejt për drejt të kyqër në projekt, mirë po dëshira ishte e madhe e të gjithë nxënësve të gjenerateve që u kyqër në këtë projekti, jenë pjesëmarrës dhe të ndjekin aktivitetet e projektit, po së bashku me to ishë një numër i madhe dhe i prinderve dhe dashamirëve tjerë që i ndjekin aktivitetet që u realizuan në stadiumin në qendrën sportive. E ka efektin që në moshë më të re, të jenë në një vend, të garojnë dërmjet veti, të njoftohen, të ofrohen dërmjet veti, po ashtu e ka edhe efektin inkluziv, e ka efektin koheziv dhe social, ku pavarësisht ndasive të tyre shoqërore, ato me aktivitetet të ndryshme sportive afrohen. Efekti është shumë i mirë dhe tani me projektin që do të vazhdohen edhe më në të ardhmen edhe aktivitet tjere në kuadrat të projektit, kjo shoqëri dhe kjo komunikim i tyre do të vazhdoj edhe mëtej dhe besoj që kjo do të ketë një impact të shtytës për ngritjen e cilësisë totale dhe për afrimin e nxënësve ndërmjet veti në shkollat që janë të kyqëra, po edhe më gjerë në komunitet të avës.
Чарт, уроѓот четен до сашто. Марко, кажи ни малку повеќе за последната активност, тоа што како финален продукт на проектот, ако може така да се рачуна. Во меѓувреме ги бараме и сликите од режија, за да видиме како тоа изгледаше целиот тој настан. Беа опфатени сите три школи кои што во Општина Тетово или? Да, беа опфатени основните училишта Истикбал, Братство Мигени и Андреа Савевски Кикиш. Се одржа настанот на 21-ви по повод Светскиот ден за мир во спортскиот центар во Тетово. За прв пат оваа активност, за прв пат учествуваат деца со посебни потреби од основното училиште Кикиш, како што каже директорката. Беше многу позитивно. Имаше многу убав момент, затоа што на некој начин тие деца беа предвидени само да го следат настанот. Со почетокот на настанот и кога се створи таа една позитивна енергија, децата сами се вклучија некако, они сакаат да се вклучат, а родителите одма кога се вклучија ги подпишаа согласностите за сликање, знаете дека да, тоа треба да сега има според законот. И тоа беше еден одличен момент вака за нас. Супер се поминавме на тој настан. Одлична соработка воспоставивме со општината, која што не само за овој настан што се најде во пресред, туку и некако за изидните настани се понуди како домакин на меѓуопштинските. Понатаму, со завршувањето на 10 спортски активности овие 10 општини, започнуваме да правиме меѓуопштински настани, каде што ќе се мешаат и општините. 10 такви активности сте имале, така? Да. До сега 8 сме имале, 8-та беше во Тетово. Во месец октомври ќе се организираат на 3 октомври спортска активност во Радовиш, каде што ќе учествуваат основните Коста Рацин и Никола Карев од Радовиш. А на 17 октомври ќе се организира во Куманово, каде што ќе учествуваат таму 4 основни школи. На крај на месецот, освен учениците што ги вклучуваме, ќе ги вклучиме и наставниците од овие училишта што учествувале. Ќе организираме во форма на семинар, обуките ќе ги организираме во хотел Радика, каде што ќе ги поканиме по неколку наставници од овие основни школи. Така. Господја Ценовска, ги гледавме сликите, ги гледавме спортската активност. Сакам искуството од вашето училиште, реакциите на родителите, на самите деца, сигурно и вие сами имате вакви активности, не дека само со проектот, но посебно за овој проект. Так. Како поминавте? Кои беа реакциите? Так. Значи, како што кажа Марко, минатата недела беа организирани овие активности. Нашето училиште зеде учество со учениците од посебните паралелки и можам да кажам дека тој ден беше навистина исклучителен ден за мене. Посебно што дента кога дојдов тука и ги видов учениците колку успешно се вклучија во овој настан, единствена слика ми остана е нивните насмевки, а исто така и на родителите. Значи, тоа говори колку овие ученици со посебни потреби сакаат и можат да се вклучуваат во овие настани, да земат активно учество, што го покажаја и на настанот, благодарение на добро обучените тренери, професионално обучени тренери, кои веднаш успеат да ги мотивираат. Значи, на некој начин, тие ги покажаја своите можности и желба да учествуваат во овие активности. Би сакале ваквите активности да се повторат? Или да ги има почести ваквите? Значи, нормално дека кај овие ученици, кои што беше прекрасна гледката да се види, како ученици со аутизам, со Даунов синдром и со други форми на попреченост, во психофизичкиот развој, значи слободно учествуваат, играат, се активни на теренот и се чувствуваат како дел од тој настан. Овие деца имаат потреба почесто од вакви спортски активности и пред се заради тоа што тие им овозможуваат психофизички развој, нели? Физички развој во смисол на нивната развој на моториката, нив им е потребна. Потребна им е
razvoj na правилно држење на телото, ориентација во простор, одржување рамнотежа и преце развој на вниманието, што е од особена важност за нив. Така. Зотри, ќе зиме дим ќе проекти кање филим денјам бари. Мир по имеќејени утеќе си секторите арсимит на комуна, ете тобас, де комуна ќе ампрдет се пар жвилимин арсимит филор на вен. Ке ни мендуар те бони ња кркесте дрет министрис пар жвилимет тилата проектеве еде манде, јо на баш поним ме ју се идим, пор сите памварур. Ка По тилими и проекте, оно што ветам по ни период те цатуваат, ја тоа пасет те калојн на процеса, ќе дотиенат дрет по дрет та кючен на процеса на Арсемор. Не си комун на со азата компетенција ве тие кеме, дет ние мундохаме, ќе на ат пиесен ќе на такон не, си комун е тоа, ќе само те пар ти касилој активитетеш, те ен та кючер, ја ветам на пиесен е паралелеве специјале, по еде пиесен е арсимит интер-етник, интер-етник, де арсимин инклюзив, та кеме пиесен е процесет тоа на арсимор на комунет Тавос. До ти ште е мирса ардо, ќе на тја обсе като футен еден на програмет гане Биројс по жвилими на арсимит, де гане Министрис пр арсим дешкенц, де до ти кише një бас му të форт пр активитетет е тила, ме е тан të вартетен на кох të фундит, вите ме ратë стимулохан гане Министрис активитетет е тила, де ато јан еде пиеса е notimet e shkollave, pjesë e evaluimet e shkollave, dhe sa më tepër të kemi aktivitet e tila, aq më tepër, aq më i mirë është edhe procesi i evaluimet e shkollave. Qartë. Faleminderit shumë, blagodarëm vi mnogo za gusborvohme za projektet unapreduvanje na socijalnata koezija, mnogo uspeh ponatam, urojte të ndod ashtu gjerat ashtu sish të futen edhe në sistemi në Arsimor, blagodarëm gospodja Canevska. Tani bëjmë të një paus të shkurt me publicitet dhe rikëthemi me lajmet e dyta të mëngjesit.